Со пораки за посветеност, транспарентност и соочување со предизвиците, денеска беше одбележан денот на полицијата на настанот кој МВР го организираше во паркот во општина Аеродром. Присуствуваше раководството на министерството, како и представници на дипломатскиот кор. Признание и благодарници им беа доделени на најистакнатите во својата работа од различни сектори. Министерството за внатрешни работи денеска со низ активности го одбележува 7 мај денот на македонската полиција. Во рамки на прославата изложена и опрема на различни полициски единици. Граѓаните имаа можност да ги погледнат возилата со кои располага Министерството, меѓу нив и дел од најстарите модели кои некогаш биле користени. Голем интерес предизвика опремата и начинот на работата на форензичарите. Дело од нив и раскажаа за својата работа, односно каква е форензичката техника и на кој начин се земаат отпечатоци. Видиме дека имаме траги од папиларни линии кои што со голо око може да се видат, ги фиксираме, односно ги фотографираме. Доколку не забележиме, продолжуваме со криминалистичко-техничка обработа на доставениот предмет и материјал. Со магнетната четка зимаме по полека и со кружни движења по полека се ги предизвикуваме трагите од папиларни линии. Интерес имаше и за начинот на утврдување при пукање со огнено оружје. Кога некој е повреден со ваков куршум, ние можеме да докажеме дали стварно бил повреден со него или не. И за да го направиме тоа, користиме хемиска реакција, сега ќе искористиме боја, спреј со боја, и кога ќе испрскаме, ќе ни се појави зелено. И ова, ваква зелена боја, значи дека имало контакт со куршум, со бакарот од куршумот. Денот помина и со одбележување и во другите полициски станици низ земјава, а со владина одлука од 1993-та, токму 7 мај е прогласен за Ден на македонската полиција.